екипа, здраво и здраво и добро ми дојдовте. Денеска ќе зборуваме на една многу добра тема и многу се радувам што отвараме теми кои што знаат да инспирираат и да мотивираат. Се разбира, имаме и други животни приказни, но денеска ќе се потрудиме да го избереме најдоброто од себе си и кога сите ни викаат мисли позитивно како тоа да го направиме и дали воопшто е возможно, тоа мене многу ме интересира. Не знам колку и како читате книги, но ние книги за популярна психологија и тоа како се популярни, па би рекол и последната година, две посебно со самата оваа пандемија, еве тоа и издавачките центри може да го потврдат. Например, манифест на секојдневниот херој на Робин Шарма е најновата од овие изданија. Се уште не сум стигнал да ја прочитам целосно, но познавајќи ги останатите дела на Робин Шарма, барем лично за мене би кажал дека тоа и тоа како ми годи. Е, сега денеска одлучив дека ќе направиме една интересна комбинација на гости, поврзани токму со оваа тема, ама да не биде само книгите, току ќе го опфатиме од сите аспекти, односно ќе тргнеме од една платформа која што се труди да направи една добра конекција на сите оние на кои што им треба стручна помош, но истовремено и да може да си прочитате еден куп текстови информации на оваа тема, тоа е ourmind.mk и се разбира со стручно лице, односно психотерапевт и коуч, бидејќи некако не сме комплетни ако од сите три страни не ги имаме сите аспекти. Ова значи дека ќе имаме една супер дебатна емисија, ама нема да биде за политика, бидејќи оваа емисија третира се освен политика. Односно може да ги примиме и политичарите, но од другата страна, односно од лайфстайл моментот, како и да е да не должам многу, се гледа дека одам на не сум зборувал. Имам три супер гостинки. Одиме со првата, Маја Иванова Цеков, кооснувач на платформата ourmind.mk. Маја, добро ми дојде. Добро ве најдов. Како се, добро ли се? Добро, супер. Јас како се заприкажав, нема да ни остане време. Да, нема дилме време за нас. Многу ви е добар моментот за оваа платформа. Разгледав, дури и да не ви треба помош, може само да се читате таму. Мислам, платформата на вистина се роди во корона, да речам, затоа што тогаш имаше најголема потреба за поддршка од ментално здравје. Тоа покажуваат и Google истражувањата, така што најголем дел од пребарувањата во текот на короната беа за анксиозност, панични напади и слични состојби кои што се појавиа во короната. И така, бидејќи сите се соочуваме со ментални проблеми, и јас лично, тоа ни беше потик да еве во овој момент почнеме со нешто, да створиме нешто во Македонија кое што ќе се залага за личниот раст на секој поединец. Супер. Повели, избери се место. Благодарам. Имаме три слободни. Марија Конеска, психотерапевт и коуч. Марија, добро ми дојде. Како си ти? Со работа денес? Пуни работа, секојаш имаме пуни раца работа. Нема веќе термини, да, имаме, да. Колку е тоа добро или лошо, ќе кажеме во емисијата, важно е да останеме здрави ментално, нели? Да, тоа е најважно. Супер, ти благодарам, повели, седни си. И Милена Силјановска, која што е уредник од издавачкиот Центар 3. Здраво, добро ви дојде и ти. Благодарам за можноста да присуствам тука и да го живееме она кое што ние како издавачки центар пробуваме да го пласираме, односно пишаниот збор. Така си, ја прочита ли ти книгата на Робин Шарма? Сега го, уште пред да ја издадеме, учествувам во тој жив процес на подготвување на книгата и гарантирам дека станува збор за едно совршено издание. Многу ме интересира, уредниците секогаш мора да ги имаат прочитано сите книги? Да. Стварно. Да се пушти на печат. Стварно е еден долг процес кој што бара многу внимание и пред се многу љубов, затоа што бара трпеливост, бара информираност, бара многу љубов кон целата таа работа. Верувам дека е така, повели, седни се. Епа, добро ми дојдовте сите три. Мислам дека имаме супер спојка. Да не заборувам да ја вратам книгата, бидејќи не е моја, мојата е дома. Ви благодарам три за подарокот. Добри ли сте, прво да ве прашам? Да, супер. Марија? Добра ли си? Добра сум, ви благодарам. Интересно прашање за мене, често јас го поставам тоа прашање. Сега за тоа ти беше чудно како го постави. И да, тоа беше убаво. Убаво звучи да ми го постава тоа прашање, баш во. Имав еден тежок ден, бурен ден, од дома тргнувајќи од Савајле, потоа трчајќи по автобуси, трчајќи по клиенти, на работа, така да имав бурен ден и добро е што сум тука. Еве, мислам дека
убав крај на денот. Убаво не пречека тино. Сега може маца да се сталожите и да го искористиме времето. Прашав дали сте добри, бидејќи мислам дека заборавивме да го поставуваме ова прашање, или па кога реално го поставуваме, тогаш одговараме механички да. Без притоа, веројатно, стварно да го размислиме моментот како сме, бидејќи добри сме, веројатно многу подлабоко прашање, од пропратно прашање од. Мислам дека може да почнеме со овој стручниот дел. Заборавивме ли да се прашуваме себе си како сме? Знаете, ние често, јас мислам дека често си го поставуваме тоа прашање во себе, но ретко работиме на тоа. Во последниве две години, откако отпочна нели пандемијата со COVID, почнавме да се прашуваме, но од еден друг аспект. Од здравствен аспект. Вака се чувствувам, вака ми е на телото, така ми е на телото. Подоцна се роди потребата да се прашуваме на психолошки план како се чувствуваме, затоа што нашата психолошка состојба доста се разликува од она психолошка состојба пред пандемијата. Така да... Која и така не беше секогаш најсетна. Така, секако. Но во последниве две години и како мислам дека токму тоа прашање почнавме да си го поставуваме, почнавме сами на себе, но и почнавме едни на други да си го поставуваме тоа прашање. Е сега, колку длабоко, колку, од кој аспект поставувано, дали од здравствен аспект, дали за нашата психолошка состојба, тоа е веќе уште подлабока тема за разговор, но сепак добро е што почнавме да се прашуваме. Како се чувствуваме? На каде одиме? Што се случува со нас? Препоставам дека и ова беше некако иницијатор на оваа платформа која што ја направивте. Да. Накратко, тоа е платформа каде што може да стапат во контакт со стручни лица, различни психолози, некако да сето тоа да им биде пласирано веројатно на едно место, бидејќи мислам дека понекогаш па може би недостасува храброст или па информација дори во одредени ситуации. Да. Мислам дека ние истражувавме пред да започнеме со платформата. Јас инаку по професија не сум психолог, доктор сум, бидејќи Марија спомна, нели, тоа е дел од целокупното здравје, затоа што во принцип се мисли дека сме здрави доколку немаме болест. Меѓутоа не е така. Значи, здравјето подразбира една состојба каде што имаме и физичка, и психичка, и социјална благосостојба. Може би ние во короната останавме физички здрави, нели сите, некој од нас поминаа корона, некој не поминаа, некои други здравствени проблеми и така натаму. Меѓутоа, ако ги земаме психичкиот дел и социјалниот дел од здравјето се вкупно, тогаш тука сваќаме дека настанаа многу промени. Мислам, многу луѓе изгубија работни места, например, во текот на короната. Други луѓе се соочија со загуби во семејствата и така натаму. Трети едноставно се соочија со криза, зашто не можат да излезат надвор. Едноставно, зашто не можат да пазаруваат нормално, зашто мора да носат маска секаде и така натаму, или зашто не можат да бидат во контакт. Значи, имаме луѓе кои што едноставно сакаат да бидат во многу луѓе. Едноставно не можат да бидат сами со себе дома. Навикнете се да излегуваат често така натаму. И тоа во короната беше скратено. Ние од пред неколку години имавме идејата, ова баш се поклупува со книгата на Шарма, што секогаш вели, нели, кога имаш некоја идеја, оствари ја сега. Така ние малце одложувавме одреден период и кога дојде короната, всушност, сфативме дека да, сега е моментот. Затоа што ние одамна со мојот сопруг работиме на нашето ментално здравје, нашиот личен раст и мислам и Шарма и многу други автори ги имам читано уште многу одамна. И некако ова беше само онака клик, као еве сега ќе почнеме да работиме и работевме интензивно со месеци за да годинава во април официјално пуштиме платформата и да таа функционира. Имаме на располагање 17 психолози кои што даваат советување, уште 6 помлади психолози кои што бесплатно одговараат на пораки. Имаме блогови, како што ти спомена, одржуваме настани, предавања, значи се што е поврзано со ментално здравје. На сите на ствари. А Марија е дел од оваа платформа исто, или да напоменеме да. А истовремено може да те најдете и во твојата приватна установа. Да, јас веќе 10 години имам свој центар за развој, едукација и советување Маша Марија.
Мојот центар се наоѓа на булевар Јане Сандански, број 13. Последнава една година, последнава година е на таа адреса, инако веќе 10 години постои центарот. Веќе 10 години работам како психолог и психотерапевт. Најмногу сум насочена на семејни релации, односно на деца и на родители. Но работим и со возрастни. Точно тоа дека се е од, од детство, дека се е од родителите? И секогаш излегува на крај дека е така? Знаете, првите 7 години се клучни за да се формираат карактерни особини, односно, од клинички аспект гледано, односно, од клиничка психологија, во првите 7 години се создава 80% од мозокот на детето. Значи, како тие невронски врски ќе се изградат во тие први 5 години и колку повеќе ќе се зацврстуваат, зависи токму од тие први години. А подоцна само се надоградуваат. Так. Раскинувањето на тие врски е многу потешко подоцна во после 7-та година. Така да, токму затоа велиме дека се потекнува од родителите, затоа што видите, децата се раѓаат и не знаат ништо. Табула раса, нели? Не знаат ништо, од никого треба да научат. Учат од она што го гледаат и го слушаат. Во првите 7 години најблиско се со родителите. Так. Така да од нив учат се што понатаму не, сосема се, нормално, околината влијае, но она што најмногу децата го учат од донесувањето на нивните родители. И тоа толку длабоко, се прво што ќе ни влезе во меморијата, останува толку добро, да кажам, залепено, и сето тоа понатаму се храни, се гради и се применува. Токму затоа во тие први 5 години, она што родителите нас ти ни пласираат, токму тоа е она што и нас не прави како луѓе во иднина. Но не мора да значи дека понатаму ние не можеме да градиме други навики, други однесувања, не можеме да се промениме. А колку книгите не променуваат? Колку што имам информација, овие книги, меѓу кои што и нели Рубен Шарма како еден од најчитаните автори би рекол, за популярна психологија, се меѓу најпродаваните во последно време. Дејвид дури и помина саемот ова лето и мислам дека и таму бројките го покажа истото. Да, дефинитивно популярна психологија се најбараните книги, најбаран жанр. Сакам да се надобрсам во на книжевен аспект на ова прашање за родителството. Има една многу убава книга која што би сакала да ја препорачам, може би ја имате читано. Детето во тебе мора да го најде својот дом, од Штефан Штал, која што зборува за таа дистинкција помеѓу детето на сенка и детето на сонце и колку тоа се одразува во животот на возрастниот, кој што подоцна тој ќе стане родител, па потоа тоа се пренесува генерацијски и генерацијски. Може да почнемете од таа книга како една од бараните книги од популярна психологија. По однос на прашањето како си, и тоа сакав да се надоврзам, мислам дека тоа е резултат исто така и дека живееме во едно време на индивидуализам и како да е заборавено на колективизмот, односно некогаш кога мене лично кога ќе ме праша некој како сум, знам да одговорам и добро сум поради таа изгубена доверба, која што ја немаме како од човек на човек, како да немаме доверба. И токму тоа и Шарма го објаснува во својата книга. Шарма тежне кон тоа дека херој е оној човек кој што покажува добра волја кон другиот човек. И мислам дека тоа треба да го извадиме на виделина и се повеќе да тежнееме кон тоа човекот да му верува на другиот човек и да живееме сите заедно во една средина. Кај нас обично тоа се случува каков си, таков и ке бидам, еве од секојдневните комуникации, ама тој со мене се однесува така, е па сега јас ке му покажам тоа така. Тоа е карактер, тоа е нешто пак од детство, тоа може да се смени. Тоа е научено од некаде. Научено од некаде. Сите работи ние ги учиме од некаде. Така да... Значи, лоши учители во позадина, така му доаѓа. Добро, се не мора да значи. Некогаш дури несвесно и самите веројатно го правиме тоа, нели? Така, да. Ме интересира како една книга свесно или подсвесно може да влијае на тоа ние да семенуваме себе си, да почнеме да размислуваме за себе си. Колку предходното наше размислување има врска со тоа, бидејќи ако тргнем од моментот, ќе читам сега Рубен Шарма, ама сигурно е глупости, ќе ти кажа мисли позитивно.
Да. Дали има врска личниот наш став? Дали секој кој што ќе прочите на ваква книга за себе мотивација подеднакво ќе реагира на таа содржина? Како е тоа во пракса? Тоа многу ме интересира. Од читателска страна, од стручен аспект, од искуство со сите оние корисници? Јас можам од моја лично искуство да кажам, затоа што на мене книгите буквално ми го имаат променето животот и концептот на размислување. Не знам веќе бројка колку книги имам прочитано. Мислам, еве и наши некои автори што се македонски, што исто работат на личниот развој и повеќе странски автори, филозофски книги и така натаму. Меѓутоа, оно што сметам дека е клучно за било кој е првично поединецот да сака да се промени себе си. Доколку ние самите не одлучиме дека сакаме да се промениме, никој не може да не промени. Мислам, може да посетиме милион психолози, терапевти, да прочитаме милион книги, меѓутоа, ако сме тука закочени, значи не се случува ништо. Мора да бидеме со отворен ум, јас би рекла, и да прифаќаме различни работи. И од кој ќе прочитате многу мотивацијски книги, ќе сватите дека во суштина сите имаат едно исто јадро, дека сите го зборуваат истото, меѓутоа нели на различен начин, од различни аспекти, еве ќе се согласат веројатно со мене. Меѓутоа оно што е битно е навистина првично да сакаме да ја направиме таа промена кај себе си. Така да јас имам едни од првите книги кои што ги читав беа на Робин Шарма и можам да кажам дека од него применувам и ден денес одредени навики, тоа е станувањето рано. Имам 5 AM Club книга. Ти си во тој клуб или малку подоцна? Јас малку подоцна, да. Меѓутоа практикував едно време да станувам во 5 часот и навистина, како што кажувам во книгата, добиваме буквално 14 часа плюс неделно. Затоа што тоа е време кое што можеме да го искористиме за себе. Време кое што можеме да размислиме за нашите цели, да медитираме, не знам, да правиме одредена акција како йога, например, јас сакам да правам, сакам да читам некоја книга која што мене ме интересира, за која што, например, попладне немам ниту енергија, ниту време тоа да го правам. Едноставно тоа утро за мене е многу значено и како што ќе ми почне утрото, така ми оди и денот. Е, сега, како да се стане толку рано? Дали тоа значи дека треба и многу рано да си легнеме? Да, како е во пракса? Останадите? Сте станувале во 5? Да. Сте се приклучили на клубот? Не сам дека сме ранобудни сите тука. Да, да. И јас исто го практикувам тоа станување рано и би им препорачала на сите да станат со некоја мисла. Не мора тоа да е поглави од книга. Или пак само една мисла без разлика, разликуваме различни книги. Има книги нели за самопомош, има бизнес литература која што исто така спаѓа во таа мотивацијска литература. Постои белетристика, така наречена, да се чувствуваш добро. Ти создава чувство, како што е надвор популарна, feel good белетристика. Сите да пробаме да читаме барем по една реченица и таа да ни биде мото на денот. Секој ден да тргнуваме со различно мото. И на крај потребно е пред да се легнеме да направиме една самоанализа што сме постигнале добро во денот и мислам дека сите книги кои што ја промовираат таа самопомош и токму поради тоа се и практични водичи, мислам дека во себе содржат само правци, меѓутоа ние сме оние кои што го управуваме возилото на која кон која насока ќе оди. Затоа потребно е не само многу книги, туку во секоја реченица ние да оставиме по некој дел во реченицата и потоа да создадеме цела приказна од самите нас. Го правиме ли тоа? Како е во пракса? Еве, кога не можеме со само помош, тогаш доаѓаме со помош на друг, односно на стручно лице. Иначе постојано ги гледаме мињата, сите сте на М. Да. И цело време се мешам, ми се бунам. Добро, треба да вежбам меморија. Мани, веројатно ќе ни кажа нешто повеќе околу... Од практичен аспект, да. Кога секојаш доаѓаат кај мене, кога не можат сами да си помогнат луѓето, но тоа значи дека веќе станале свесни... Што е добро, нели? Да, што е многу добро. Не мора да значи дека веднаш доаѓаат доста свесни луѓето и веднаш знаат што сакат. Луѓето не се познаваат. Луѓето едва и знаат што сакат. Дека ние не застанеме и не се запрашаме што сакаме, убаво кажа и... Милена. Не сум сигурна, Милена, да, убаво кажа и Милена, да се стане наутро со одредена мисла, со одредена цел, сушност. Не знаеме кои ни се целите. Која ни е целта на овој ден? И на крајот на денот да се направи анализа. Но ние редко го правиме тоа
нормално не лично јас, ретко го правиме сето тоа и да станеме наутро и зошто би станале, например, ке си поспијам, луѓето знаат да кажат. Не ја гледаат добивката од сето тоа. Доаѓаат кај мене кога веќе забележуваат дека дошле до едно крајно ниво на бесцелност, гледаат дека на вистина се во толкава безизлезна ситуација, не само они, и семејството, и нивните деца. И кога навистина треба многу работа, прво нешто треба свесноста да биде на многу повисоко ниво, па после тоа да се дадат техники и методи кои можели и сами, со само помош да ги направат, да ги спроведат, да ги реализираат, но не биле доволно свесни, не биле спремни да можат да пристапат кон тоа. Знаете, велам често луѓето едва и се познаваат и бидејќи не се обидуваат да се спознаат. Додека ние не се провериме, додека луѓето не се проверат, што се можат, колку можат, што сакаат и каде сето тоа треба да оди, и зошто, што е најбитно, зошто сето тоа би го правеле и би го... Зошто тој чекор би го презеле? Зошто би го презеле? Која е целта? Тогаш не знаат доволно за себе. Не се ни обидуваат. Кога веќе ќе се обидат, ќе почнат и да се проверуваат, да се спознаваат себе си. Така да тоа е моментот кога кај нас доаѓаат кај психолозите и нашата работа е најпрво свесноста да ја подигнеме на повисоко ниво. Кога свесноста ќе стане на тоа, да кажам, четврто скалило, обично ние така велиме во психологијата, на четврто скалило, бидејќи првите три скалила се прилично лесни, можеме со две скалила доаѓаат кај нас. Третото на првата средба и понатам веќе одиме на четврто скалило, каде што прифаќа да работи други чекори кои ќе му помогнат. Затоа што ние не сме со волшебно стапче, не сме ние волшебници. Ние не знаеме однапред каков ќе биде исходот, како ќе се реши проблемот. Сами, сите личности сами си знаат како да го решат, сами можат да го решат, но ние само ги водиме низ тој процес, им даваме техники, методи, како сето тоа да го направат. И сами треба да го направат. Додека не пристапат, се извинувам, додека не пристапат сами да ги преземат чекорите, тогаш не работиме. Ни ние, ни нашите клиенти. Така. Ме интересира овие техники кои што ги користите при самиот процес на терапија. Дали лично ги користите во секојдневието свесно, несвесно? Колку вашата професија е професија на работа и професија дома? Дали дома ги размислувате делодоние случаи кои што доаѓаат кај вас? Тоа секогаш ме интересира. И како успевате да направите на дистракција од сите оние неубави работи, нели? Работи на кои што работите за да ги промените кај пациентите или клиентите? Ние како психолози обично се насочуваме на оно што ние нам најблиско. Се насочуваме на оно што нашето искуство ни покажало многу работи. Не мора да значи дека факултетот, практичната работа, психотерапијата, еден куп едукации и пракси, не мора да значи дека токму тие не научиле се. Нашето искуство доста многу научи. Така да, еве лично јас, ќе кажам за себе. Јас сум насочена на родители и деца. Токму поради моето искуство наназад. Так. И токму поради она што јас го применувам дома, како родител. Поради она што јас, она што го растам јас кај моите деца. И не само заради тоа, затоа што моето искуство ми покажало и многу истражување имам направено токму од таа област, што е она што треба родителот како прво да стане свесен за да расте здрави на психички, на физички план здрави деца, да ги израсне утре во личности после 18-та годишна година. А од друга страна, ме прашавте, дали тие проблеми, тие психолошки состојби со кои работиме, ги носиме дома. Како ја правиме таа дистракција? Ние мораме да правиме, да кажам, граница. Мора да има граница. Да, ние имаме емоции, имаме емпатија према нашите клиенти, но никогаш не треба та нивна состојба да не преовладе и нас. Ако не преовладе и нас,
ние нема да можеме да работиме со клиентите. Да. Така да и ние работиме со психотерапевти, имаме супервизија, работиме под супервизија, за да можеме добро да ги носиме сите тие психолошки состојби со кои работиме, за да бидеме тука точно во моментот со психолошката состојба. Затоа што ако се растревожиме и ние со клиентот, нема да можеме да му се насочиме како што треба. Јасно. Така да дома не ги носиме. Да, дома не носите работата, генерално правило, мислам дека треба да ни биде. Оваа книга на Робин Шарма е поразлична од сите останати предходни. Тоа и самиот го кажува уште во самиот предговор на книгата. По што се разликува и што може да очекуваат оние кои што, да речеме, ги прочитале неговите предходни книги, ама и да напоменеме, не мора да ги имате прочитано предходните, за да читате ова, нели било која ќе ви биде супер во секој случај. Шарма е инспиративен во секоја книга и таа инспирација во секоја книга е на некој на различен начин кажана, со тоа што во оваа книга јас различно ги доживеав неговите емоции, во смисла дека тој пишува како секојдневен човек. Добро. Како да седне на разговор со вас, како да зборува, како да ви се обраќа лично вас, како да ве познава, да ви ги знае вашите проблеми. И токму неговите мисли ми се провртаа низ глава кога слушав во однос нели на пречките кои што ги споменуваме. Робин Шарма гледа, особено во оваа книга, на пречките како нешто кое што мора да се совлада, единствено треба да најдеме начин како да ги совладаме. Меѓутоа, го цитирам, најлесниот пат е најлошиот пат. Ние мора да го најдеме колку и да е тежок патот, колку е потежок патот, ние толку стануваме се подсврсти. Исто така, треба да ја најдеме нашата дарбата која што ја имаме. Секој од нас има различна дарба. И Робин Шарма вели, за да постигнете успех како што го имаат малкумина, треба да правите работи кои што ги прават малкумина. Не мора да бидете најдобри во се, туку треба да бидете најдобар само во оно кое што вие го правите. И затоа оваа книга е различна, затоа што како да потикнува секој индивидуа да го пронајде оно за кое што човекот е дарован. Затоа што ако кога ќе најдеме, кој ќе поставиме добро поставена целта на нашиот живот, не зборувам од и самиот и Шарма не зборува од аспект на професија, туку зборува цел во животот кој што сите ја поставуваме, особено она да сме среќни, да сме исполнети, со тоа што ќе ги исполнуваме, ќе ги правиме среќни и другите луѓе кои што се околу нас. Поради тоа треба да го најдеме херојот во нас, затоа што секој од нас има херој во себе. Единствено треба да најде начин, а начинот спие во самите нас. Зборовите на Шарма ќе го мотивираат да го најде, исто како и зборовите на останатите инспиративни луѓе кои што пишуваат, меѓутоа одговорот спие во секој од нас. Само треба да го разбудиме и да почнеме да ги живееме со ништата. Супер, многу, многу убаво кажано ми се допаѓа. Не мора да откриваме други детали, само ќе кажеме дека самиот бил несреќен работејќи како адвокат, нели, на самиот почеток. Епа сега ми е јасно за онаа книга Калугеро што го продаде своето Ферари, зошто баш тој лик е адвокат. Уште за крај да напоменеме каков е интересот за aurmind.mk. Колку луѓе имаат потреба од помош, меѓутоа не само помош, мислам дека е една супер платформа каде што еден куп работи на овие теми може да прочитате, да ве мотивираат и да станете свесни. Да, ја баш сакав да дообјаснам нешто околу платформата. Идејата ни е да не биде тоа класично одење на психолог, затоа што на секој му прави негативно чувство. Мислам и јас и било кој едноставно се имаш негативно чувство. А и тоа треба да го промениме? Да, значи тоа мораме да го промениме, затоа што во светот не е така. Ние инаку не викаме проблеми на платформата, значи ги викаме предизвици, затоа што секој во животот се соочува со некаков предизвик. И речевме дека ќе ги нарекуваме предизвици, затоа што дали е тоа предизвик кој што потекнува од работно место, дали е од семејството, дали е со детето, дали е од родителот, не е битно. Ние ги нарекуваме предизвици и, како што кажа Марија, така ја водиме платформата дека ние не ги решаваме проблемите, не ги решаваме ниту предизвиците. Ние едноставно му помагаме на поединецот да си го одмота клопчето, така ние го викаме тоа,
како предизвикот е едни замотани мисли, кои што Our Mind, заедно со психолозите, им помогнува да го одмотаат клопчето, едноставно сами да дојат до решението. Како што, нели, каже и Милена и Марија, нели, никој не го решава вашиот предизвик, туку помагаме само да дојате до тој начин. Има за сега заинтересираност, сметам дека треба уште повеќе, затоа што секој од нас во одреден период се соочува со тоа, и исто како што, не знам, за било кој друг здравствен проблем или предизвик, како и да го наречеме, одиме на лекар, тогаш е окей и да посетиме стручно лице во однос на, на овие предизвици. Јас тука ќе завршам затоа што немаме време, би сакала да ги поканам сите. Како беше интересно време тоа. Интересно време тоа, да. Би сакала да ги поканам сите гледачи на 15 декември ќе обработуваме книгата. Тоа не исто еден дел од платформата, каде што ги обработуваме овие мотивациски книги заедно со нашите психолози. Значи вадиме мисли, ги обработуваме од психолошки аспект и еве тоа е еден убав начин да се вклучат во, нели, во тој личен раст и развој. И да ги слушаат нашите психолози и секако да прочитаат книгата. Ќе се чешла Рубен Шарма, иако нема коса. Ви благодарам многу, знаев дека ќе ни биде кратко времето, ама ќе имаме сигурно многу нови прилики за дружба. Важно е да бидеме свесни за менталното здравје, да читаме книги, да посетуваме психотерапевти, да читаме статии и... Да. Да работиме на себе си, буквално. Ви благодарам още еднаш. Верувам дека е важно, те прекинав, извини. И мислам дека секој поединец треба да го има тоа во умот, дека малите чекори водат до големи победи. Затоа нека ова, се сите оние кои што го слушаат разговорот, овој разговор нека биде еден мал чекор до она што ќе бидат тие утре. Одлично казано. Ви благодарам многу уште еднаш. Да не заборавам на крај. Голем поздрав до Дан Джон, бутикот со италијански брендирани парчиња. Се ноѓаат во новоотворениот Eastgate Mall. Овој блузон, пуловер или како и да го нарекувате е од таму. И се гледаме во следното издание. Нова тема, джентлменство. Да, добро слушнавте. Чао.